почитувани гледачи, ги следите вестите на телевизија 3. Во првиот блок од овие вести ќе проследите информација од нашава земја. Се поизвестно е дека Бугарија ќе даде вето за почеток на преговорите со Европската Унија, изјави премиерот Зоран Заев за време на донирањето на амбулантно возило за болницата во Струмица. Заев вели дека е подготвен и го подготвил македонскиот народ за евентуалното вето на Бугарија. Сепак тој е дециден дека не губи надеж, па очекува до крајот на декември, кога е рокот за првата меѓувладина седница, бугарските политичари да смогнат сила, да пуштат крик на пријателство и да ја подадат раката. Ја испраќам пораката да градиме пријателство. Лесно е да се гради непријателство. Европски е да се гради пријателство и да се биде храбар, рече Заев. Во врска со работата на комисиите, Заев изјави дека донесено е решение за 5 историски личности и 3 историски периоди, а тоа го утврдила и бугарската страна. Подготвени сме да ги објавиме и подготвени сме да почне имплементацијата во учебниците на двете страни, изјави премиерот. Бугарија на состанокот на амбасадите на земјите членки на Европската Унија, што се одржа на 6 ноември, одби да даде поддршка за усвојување на преговарачката рамка за почеток на преговорите. Состанокот на Советот за обшти работи на министрите на Европската Унија, на кој треба да се прифати преговарачката рамка за почнување на пристапните преговори, ќе се одржи во вторник на 17 ноември. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски вели дека од понеделникот се наоѓа во својот дом во Куманово, откако претходно беше хоспитализиран на инфективната клиника во Скопје поради висока температура. Тој ги отфрла како невистините информациите дека во моментот е хоспитализиран на приватна клиника. Драги пријатели, дел од порталите шират лажна вест за мојата здравствена состојба и моје наводно хоспитализирање вчера во приватна клиника. Сакам да ве известам дека се чувствувам добро и по предстојот во инфективната клиника во Скопје од понеделникот сум во својот дом во Куманово. Значи, ова е уште една лажна вест. Бескрајно сум им благодарен на нашите здравствени работници кои ми помогнаа мене, а им помагаат и на илјадници други наши сограѓани за да се справиме со коронавирусот. Тие се нашите херои и навистина е несватливо како некој во вакво време се обидува да ги девалвира. Ви благодарам и на сите вас кои постојано ми пишувате и ми изразувате поддршка. Заеднички ќе се справиме со коронавирусот, а јас наскоро ќе им се вратам на своите работни обврски, напиша Спасовски на социјалните мрежи. Првиот вице-премиер Артан Груби ја отвори манифестацијата Денови на азбуката во организација на Институтот за културно и духовно наследство на албанците. Во својот говор, првиот вице-премиер Груби истакна дека 22 ноември е еден од трите столба на создавањето на албанскиот идентитетски код. Ви честитам што создадовте нова традиција меѓу албанците од Северна Македонија преку развојот на манифестацијата Денови на азбуката, сега втора поред во институционална поддршка. Албанците во Република Северна Македонија го сметаа 22 ноември како еден од трите столба на создавањето на албанскиот идентитетски код, почнувајќи од 10 јуни 1878 година со одржување на манифестацијата Денови на азбуката од Институтот за културно и духовно наследство на албанците како еден од соработниците во развојот на активностите за одбележување на 22 ноември. Оваа година е посветена на придонесот на жените албанки, особено за да се осветли фактот на приденосот на албанската жена заедно со традиционалната улога што нашата патриархална култура ја перцепира како просветителска жена која го кажа својот придонес кон културниот и образовниот развој на албанците не само во Северна Македонија. Беа тоа вестите од нашава земја. Продолжуваме со вести од нашиот регион. Во општините Дебар и Центар Жупа продолжува да расте бројот на болните од диабет. Според раководителот на единицата на Центарот за диабет во Дебар, доктор специјалист Аджија Куртовски, моментално над 2000 лица се болни од диабет додека на инсулинска терапија се 500 лица. Според Куртовски, по последните години постојано расте бројот на диабетичари. Болните од двете општини навремено добиваат терапија, а нормално редовно се вршат и контроли на оваа категорија на болни. Центарот за диабет во Дебар постојано одржува контакти со болните од диабет, а организира и предавања поврзани со диабетот. На предавањата болните се информираат во детали за начинот на исхрана, како и начинот на примање на терапијата.
на предавањата голем е бројот на болните од диабет, кои поставуваат прашање за заштита од оваа болест, но и околу причините за појава на шеќерната болест. Доктор Куртовски објаснува дека болниот диабет има од сите социјални категории и од сите возрасти, во последно време расте и бројот на млади болни од диабет. По повод Светскиот ден на диабетот, доктор Куртовски упати посебен апел до болните од диабет за максимално почитување на мерките за заштита од вирусот COVID-19. Тој додаде дека за оваа категорија на болни многу е битно истите да имаат максимална заштита. Во неделата беа регистрирани 990 ново заразени лица во нашава земја. 6 беа од општина Дебар, соопшти Министерството за здравство. Во општините Дебар и Центар Жупа од почетокот на пандемијата до денес позитивни на COVID-19 се 418 лица, додека активни болни се 102 лица. За шал во Дебар речиси нема институција каде што не се регистрирани позитивни случаи. Позитивни на COVID-19 регистрирани се досега во локалната самоуправа, Обштинскиот кризен штаб, Обштинската организација на Црвен крст, градинката Прешија, неколку училишта, филијали на банки и други институции. Исто така има регистрирани болни од COVID-19 и во неколку приватни компании. Регистрирани се 19 смртни случаи. Надлежните институции и Обштинскиот штаб постојано апелираат на почитување на мерките за заштита од COVID-19. Денеска наутро на рекреативниот пат кон Дебарското езеро е реализирана герила акција под мотото «Инспекторот казнува» на локациите каде што има диви депонии. Ова акција, според организаторите, има за цел да ја подигне свеста на граѓаните, да ја заштитат животната средина, но исто така надлежните инспектори да започнат да казнуваат лица кои создаваат диви депонии. Истите извори наведуваат дека и покрај бројните акции за расчистување на бројните диви депонии, покрај езерото од страна на локалната самоуправа, досега надлежните инспектори немаат казнето ниту едно лице. Од друга страна, несовестните наши сограѓани продолжуваат да фрлаат смет во овој дел кој се користи за рекреација. Од страна на дебарчани се фрла смет, речиси, секојдневно. Организаторите на герила акцијата бараат инспекцијските служби најодговорно да стават крај и да го спречат фрлањето на смет од страна на несовестните граѓани. Оваа акција заврши со поставување на картонски цртежи на сите локации каде што има диви депонии. Фудбалерите на Кораб во 11-тото коло на втората фудбалска лига Запад се поразени во Кичево од екипата на Влазрими со резултат 2:0. На градскиот стадион во Кичево домашните фудбалери покажаа подобра игра и постигнаа 2 голови. И покрај поразот фудбалерите на Кораб останаа во горниот дел на табелата со 17 бодови. Управата на Дебарскиот второлигаш, фудбалерите и навивачите на Кораб вчера изразија сочувство по повод смртта на поранешниот фудбалер Алберт Каба, кој за време на неговото ангажирање во Кораб даде голем придонес за клубот. Сочувство упати и локалната самоуправа и другите институции во градот. Каба, покрај тоа што беше еден од најдобрите фудбалери на Кораб, неколку години беше и тренер на подмладокот на Кораб. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.